Почитувани, денес зборуваме за некои од работите што ќе ги направи новата влада на СДСМ во однос на даноците и во однос на казните за фирмите. Новата влада на СДСМ ќе води даночна политика која е разумна и добро избалансирана. Ќе им помогнеме на фирмите со тоа што прописите за даноците повеќе нема да се менуваат ненајавено и да стапуваат во сила веднаш. Во иднина, ако се направи измена на даночните прописи во првите 9 месеци од тековната година, тогаш таа измена ќе важи од почетокот на наредната година. Ако измената е направена во последните 3 месеци од тековната година, тогаш таа ќе важи од почетокот не на наредната, туку на понаредната година. Вака фирмите ќе можат полесно и поточно да го планираат своето работење. Ќе подобриме објективноста на жалбената постапка во рамки на даночната постапка, така што жалбената постапка ќе води комисија составена од 5 члена, и тоа 2 члена од Министерството за финансии, 1 од Управата за јавни приходи и по 1 член од Асоцијација на даночни советници и 1 член од Асоцијација на даночни обврзници. Со ова, меѓу другото, ќе се подобри и довербата во институциите на системот. Новата влада на СДСМ ќе направи измени и кај поодделни даноци, а ова се само некои од нив. Кај данокот на имот ќе воведеме оданочување според утврдени скали и стапки, имајќи ја предвид пазарната вредност на недвижниот имот. При тоа, граѓанин со вкупен недвижен имот со вредност до 50.000 евра нема да плаќа данок на имот. Ќе намалиме даночната стапка за данокот на промет на недвижности од постојните 2 до 4% на распон од 1 до 3%. Конечно ќе го укинеме оданочувањето на приходите од камати, кој сегашната влада само го одлага, и ќе го поттикнеме штедењето на граѓаните. Ќе го укинеме данокот на капитална добивка, за да се раздвижи берзата и фирмите полесно да доаѓаат до свеж капитал. Кај персоналниот данок на доход, наместо рамниот данок, од кој најголема полза има најбогатите, ќе воведеме прогресивно оданочување, каде што данокот ќе се плаќа по различни даночни стапки во зависност од висината на платата. Со тоа повторно ќе се вратиме на начинот на оданочување кој се користи во многу повеќе земји во споредба со рамниот данок и кој обезбедува поголема правичност во оданочувањето. Ќе намалиме стапката на ДДВ од 18 на 5% за ветеринарните лекови, со што ќе се олесни работата на сточарите. Во поглед на казните за фирмите, новата влада на СДСМ од корен ќе ја промени политиката на казна. Мора да запре сегашната практика првата казна за една грешка да биде драстично висока и да значи затворање на фирмата. Бидејќи секој кој работи може и да сгреши во работата, најпрвин ќе афирмираме можноста за опомена и можноста за исправање на грешката. Ако мора да има казна, тогаш висината на казната ќе биде усогласена со бројот на повторување на прекршокот, при што износот на секоја прва казна ќе биде половина од сегашните казни. Висината на казната ќе биде усогласена и со големината на приходите на фирмите, така што за фирмите со мали приходи, казната ќе биде помала од казната за фирмите со големи приходи.